одбраната на Башкими, но доста длабоко, дури на противничката половина, значи не се повлечени. А сега еве ново нафрлање, убава топка и 1 спрема 0. Закарич, каков центар шут од левата страна. Ќе ја забележиме осмата минута. Вардар победува со 1 спрема 0. Само што го споменав Закарич и неговите осум погодоци, еве уште еднаш овој прекрасен центар шут на Цветковиќ. Денгажман на Талески, го бара Омерагич. Е, убава топка, има ли можност за шут? Има и за водство со 2 спрема 0. Боба Николов. Како се одби оваа топка, мина преку голманот Јашар. Ќе забележиме како 45-та минута Вардар со голот на Николов победува со 2 спрема 0.